Let's go play. Let's go play. Good girl. Yeah, good girl. Морган Круг знае како да комуницира со своите миленици, како и повеќето сопственици на животни, кои обично знаат кога тие сакаат нешто, читајќи го нивниот говор на телото. Но сега нејзините секојдневни интеракции се уште посилни, вели таа, благодарение на сетот копчиња со однапред снимени зборови кои нејзините миленици можат да ги притиснат за да се изразат. Wet food. I started off a skeptic. На почетокот се двоумев. Знаев дека тие можат на некој начин да побараат нешто и да ги разбереш. Но нивото на јасност што тие можат да ви го дадат преку копчињата е едноставно неспоредливо. Има работи што ги научив, дури и како некој кој професионално работи со животни 16 години, што инаку не би ги знаела. Beep. Како тренер на кучиња, Круг користи систем наречен Fluent Pet, каде што може да го користи сопствениот глас за да снима зборови. Ова е особено корисно за нејзината мачка Џаспер, која е слепа. Kibble. Having the buttons and a voice. Со копчињата, бидејќи таа е слепа, тоа навистина го збогати нејзиниот живот на начин на кој никогаш не можев да очекувам. I think a lot of people just really want Мислам дека многу луѓе навистина сакаат да се поврзат со животните со кои го делат својот живот. Благодарение на копчињата, гледаме дека луѓето пријавуваат однесување, интеракции со нивното куче и нивната мачка, што за мене тоа го сметам за тотално зачудувачки. Компанијата исто така разви апликација која сопствениците можат да ја користат за собирање податоци за нивните миленици и да следат што досега научиле нивното куче или нивната мачка. So I've been logging Jasper. Ги запишувам податоците скоро 2 години и можам да видам кои се нејзините најкористени копчиња. Федерико Росано, професор по когнитивни науки на Универзитетот во Калифорнија в Сан Диего, спроведува огромно истражување за употребата на копчиња за снимање помеѓу луѓето и нивните миленици. Just like any tool. Исто како и секоја алатка, не секој треба да ја користи или да научи како да ја користи. Но за некои луѓе, за некои животни, ова може да биде корисно. Pets. Kibble. Training. Едно е јасно, системи како овој ветуваат многу за идните унапредувања во интеракциите меѓу луѓето и животните. What does the door want? Outside. Okay, let's go. Yes.